Humanitarните акции имат за цел и најранливите категории граѓани, социјално загрозени, самохрани родители и лица со специјални потреби, луѓе на кои им е најмногу потребна нашата помош, да ја почувствуваат грижата на заедницата, да добијат внимание, љубов, надеж за подобро утре. Поттикнати од потребата да помагаат, членовите на група Молика се одлучија да донираат хуманитарна помош за домот за доенчиња од Битола. Значи, идејата потекнува од нас, можеме да нагласам јас и Александар, од колега бевме иницијатори, така разговаравме пред некој месец. Па имавме доста работа со групата, турнеја Австралија, Америка, Германија, Швейцарија, и така да дојдовме на една идеја да бидеме хумани, да донираме некои средства во Домот за доенчиња во Битола, па разговаравме со директорката, па не прифати. Прашавме што им најмногу им треба на децата, што им е примарно, и така ние ги набавивме тие сите тие работи. Не е благодарно некои суми, околу 120.000 денари, да ги донираме, се чувствуваме сите прекрасно, ова е голем ден за нас, значи ова е врвот, ова е успех на секој, ете да речем, бизнисмен, луѓе од нашата бранша, музичар, значи се чувствуваме прекрасно, савајле сите станавме во 7 сато. Значи, тој е ретко кај нас. Да, значи, чувството е преубаво, немам што да кажам друго. За душа чекаме да имаме средба со дечината, да ги видиме, и тоа е тоа. Анета, верувам дека сте, нели сами кажавте, станавте во 7 саат полни со адреналин, верувам дека сте поисполнети од она хумана страна секако, мислам дека и секој човек тоа треба да го сети, нели кога даваме на некој, дури тогаш сме и самите посрекни, знаеме што значи таа среќа. Која порака сакавте да испратите до нашите битолчани? Срекни сме што еве сме способни да помогнеме на, како што кажа Стив, на нашите дечиња, бидејќи сепак сме граѓани на град Битола. И сакаме да помогнеме, да бидеме хумани, и пораката е да не бидеме ние први и последни што донираме и што помагаме на овие деца. Би им препорачала, значи, на нашите граѓани, како од Битола, така и од другите градови, да донираат, да им помогнат на овие деца, бидејќи стварно им е потребна помош. Ништо не е страшно, преубаво е чувството, еве кои што сакат сите да превземат овој чекол што ние го образедовме. Значи, ќе се чувствуваат многу поубаво. Секоја помош е добре дојдена, а идејата на група Молика треба да ја следат и другите граѓани на Битола. Па прво и основно ние сме сограѓани, значи второ, со Анета се познаваме и малку поблиску, со оглед на тоа што јас си бев професор за време на незиното школување, значи во средно образование. А верувам дека идејата потекнува најпрво заради тоа што се познаваме меѓусебно, а може и уште повеќе заради тоа што ова е единствена институција во Република Македонија од овој карактер, која што згрижува деца на возраст од раѓање до 3 години, деца без родители и родителска грижа, кој што својот пат, значи по завршувањето на третата година од животот, треба да си го најдат во веројатно и најпосакувано со враќање назад во биолошкото семејство, значи во семејство на потенцијални посвоители, или она што значи на едно подолгорочно сместување во згрижувачко семејство. Меѓутоа, како и да е, без оглед на обликот кој што се предполага, нели, по завршувањето на престојот кај нас, ние мора на овие деца да им обезбедиме, да им загарантираме еден достоинствен живот за времето на престој овде кај нас во институцијата. Тие го препознаа тоа и оттука потекнува таа заедничка соработка. Се надеваме дека оваа акција на група Молика, која не е прва, а ни последна, како што истакнаа, ќе ги поттикне и другите естрадни уметници, но и познати личности од сите области, како и оние кои можат да помогнат да подадат рака онаму каде што е најпотребно. Во хуманоста се гледа големината на еден човек. Затоа, дозволете си себе си да бидете светлина со тоа што ќе се насмевнете со љубов. Бидете хумани и размислете кому би можеле да ја подарите својата љубов или потреба од нешто. Да бидете хумани не е себичност, хуманоста е надеж, среќа, пред се време за дарување љубов за сите оние кои имаат потреба за тоа.